што се случува денеска во училишната спортска сала на Основното осумгодишно училиште Блаже Конески. Денеска во училишната спортска сала на Основното училиште Блаже Конески имаме активност која е во склоп на проектот Инклузија на деца со посебни образовни потреби, кој е во соработка со Здружението за асистивна технологија Отворете ги прозорците и поддржан од Детската фондација Песталоци. Оваа активност има за цел да обезбеди од бизнис заедницата во градот донација за компјутерска асистивна технологија, која училиштето сега ќе ја употребува во воспитно-образовниот процес на децата со посебни образовни потреби. И тука се сите ученици кои што сакаат да спортуваат, се случува спортски натпревар, јас ќе речам, на самиот терен, многу радосни деца видовме. Така. Што тие прават? Децата се играат игри, спортски полигон игри, поделени на четири полигони, секоја паралелка од четврто оделение учествува во спортските полигони игри, водени од нивните оделенски наставнички, наставниците по физичко, се натпреваруваат, дружат, се смеат, а секако тука најголема поддршка им се учениците од прво и второ оделение кои навиваат и ги бодрат да успеат. До кога ќе трае настанот? Овој настан ќе трае отприлика еден сат, додека децата не ги извртат сите полигони во кои треба да учествуваат. Рековте дека сепак е хуманитарна целта на овој настан. Како ќе дојдете до посакуваната хуманитарна цел? Како ќе дојдеме? Значи, за овој настан испративме покана до сите фирми и претпријатија во градот и во општината пошироко. Ги поканивме да дојдат да не посетат, да бидат дел и тие од навивањето на овие спортски игри и преку поканата ги замоливме да донираат компјутерска асистивна технологија и така да помогнат да го направиме училиштето попристапно место за сите ученици во нашето училиште.